Техники на акупресурата, водич за самостойна пракса акупресурата, потекнува от традиционалната кинеска медицина. Ова е уникатна техника која вклучува прецизно притискање на одредени точки на нашето тело. Овие точки, познати како точки на акупресура, не се избрани случајно. Секоја од нив е одговорна за различни делови и функции на нашиот организам. Целосната филозофија на акупресурата се заснова на идејата дека нашето тело е проникнато со невидлива животна сила, позната како ке. Преку соодветно притискање на точките на акупресура, ние се стремиме да ослободиме текот на оваа енергија, која може да биде блокирана или обстранирана од различни болести или стрес. Акупресурата, затоа, не е само техника за ублажување на болка. Ова е алатка која може да ни помогне во подобрување на општото добро почувствување, урамнотежување на нашите емоции, а исто така и во отколкување и оптимизација на природните процеси на самолечење, кои нашето тело ги врши непрекинато. Целта е да се постигне состојба на целосна хармонија и рамнотежа помеѓу телото, умот и духот, што води кон здравје и целосна виталност. Акупресурата така ги има неоценета моќ во борбата против стресот и анксиозноста. Живееме во свет кој постојано бара од нас да бидеме во тек, не ни давајќи ни време за регенерација. Благодарение на техниките на акупресура, можеме моментално да го запреме овој галопирачки свет, да се сосредоточиме на себе си и да ги ослободиме натрупаните напрежања. Ова овозможува да се врати внатрешниот мир и рамнотежа, и следствено, намалување на нивото на стрес и анксиозност. Но, тоа не е крајот на благодетите кои ги носи практикувањето на акупресура. Таа исто така влијае на нашето општо добро почувствување, помагајќи во обновувањето на внатрешната хармонија и рамнотежа. Дејствува како субтилна нота која го обновува мелодијата на нашиот живот, правејќи непоопуштени, задоволни и полни со енергија. Такви се чудата на акупресурата. Таа не само што ублажува болката, туку и додава дишење на животот, правејќи неповитални и полни со енергија. Затоа, толку многу луѓе ширум светот уживаат во благодетите на оваа неверојатна техника. Точките на акупресура, познати како меридијани, се специјални места на нашето тело, кои се како клучеви за нашето внатрешно добро почувствување. Секој од нив има уникатни својства и, кога се стимулираат соодветно, можат да донесат ублажување на различни состојби. Овие точки не се поставени случајно. Тие се на енергетски патишта кои се како автопати за нашата животна енергија, позната како ке. Секоја патека е поврзана со различни органи и системи во нашето тело, креирајќи невидлива, но неопходна мрежа која нас држи во рамнотежа. Кога се врши акупресура на овие специфични точки, се стимулира текот на ке, што со тоа може да помогне во ублажувањето на болката, успокојувањето на умот, подобрувањето на спиењето и зголемувањето на општата виталност. Ова е како да свириме на необичен инструмент, кој е нашето тело, секоја точка на акупресура е струна, а со соодветно притискање на нив, можеме да креираме хармонична мелодија на здравје и добро почувствување. Пред да започнете со вашата авантура со акупресура, забележете неколку клучни аспекти кои ќе ви помогнат да се искористи полно оваа практика. Првиот и најважниот е удобно место. Тоа може да биде тиво кагол во вашиот дом, удобен кревет или специјално приготвен масажен стол. Клучно е да се чувствувате слободно и безбедно. Акупресурата не е практика што бара незгодни позиции или напор. Ова е време за вас, време кога може само да бидете и да се фокусирате на себе. Запомнете, акупресурата не е само техника, туку и начин да се поврзете со себе на подлабоко ниво. Затоа се подгответе за ова патување со отворен ум и срце. Слушајте што ви го вели вашето тело додека вежбате. Ако немате премногу време, не се грижете. Само 5 минути се потребни за да се изведат 3 едноставни точки на акупресура. Притискајќи ги овие 3 точки, може да се чувствувате поздрави и посрекни. Дали сте спремни да започнете? Нема подобар момент. Започнете со загревање на вашите раце, трите ги нежно една кон друга неколку секунди.
Замислете како топлината произлегува низ кожата, достигнувајќи до мускулите и започнувајќи да ги подготвува вашите дланки за вежбање. Потоа фокусирајте ја вашето внимание на средината на вашите дланки. Токму таму, во центарот на дланката, ќе лежи нашата прва точка на акупресура. Користете го палецот на вашата десна рака, за да притиснете на средината на вашата лева дланка. Кога ќе вдишувате воздух, притиснете силно, но не толку силно да ви причинува болка. А потоа, кога ќе издишувате, пуштете го притисокот. Повторувајте го овој процес за 60 секунди. На почетокот можеби ќе ви предизвика извесен дискомфорт, но ќе се убедите дека со време оваа вежба носи користи за вашето здравје. Можеби ќе се прашувате зошто токму оваа точка е толку важна. Оти во дланките има многу точки на акупресура. Втората точка на акупресура што сакам да ви ја представам е областа помеѓу палецот и показниот прст. Оваа точка, често наречена порта на хармонијата, е одлично место за олеснување на боловите во главата или забите. Започнете со испружење на рацете така што палецот и показниот прст ќе бидат колку што е можно поотделени. Ќе забележите дека помеѓу овие два прсти се формира облик што потсеќа на буква В. Токму таму, на најдлабоката точка на оваа V, се наоѓа точката што сакаме да ја стимулираме. Земете ја вашата друга рака и користете го нејзиниот палец и показни прст, за нежно да го фатите оваа порта на хармонијата. Вашите прсти треба да го околуваат областа, в палецот треба да биде на задната страна на раката, а показниот прст на предната. Замислете дека правите лесно стегнување со прстите. Сега започнете да притискате оваа точка. Вршете нежни, кружни движења со прстите, како да обидувате да направите мини масажа на оваа област. Притискот треба да биде последователен, но не треба да предизвикува болка, обидете се да го прилагодите според вашиот комфорт. Додека вашите прсти се вклучени, остатокот од вашето тело треба да остане опуштен. Фокусирајте се на вдишувањето, вдишувајте длабоко и рамномерно. Со секое вдишување, замислете како енергијата влегува во местото што го притискате, а со секое издишување, како напнатоста и болката го напуштаат вашето тело. Ефектите од овој притисок може да бидат различни. Некои чувствуваат топлина што проника во местото на притисок, други чувствуваат лесно пулсирање. Ова е нормално и значи дека енергијата почнува слободно да тече низ вашиот организам. По околу минута, ослабете го притискот и оставете ги рацете да се опуштат. Истата вежба може да се повтори на другата рака. Редовната практика на овие вежби може да принесе облегчување од болови и да го подобри вашето општо чувство. Последната точка на акупресура што сакам да ви ја представам е ова место поврзано со варењето и неговата стимулација може да помогне во редукција на гасови и подобрување на варењето. За да го најдете оваа точка, ставете го вашето лево предраменице на колкот, со дланката нагоре. Потоа, ставете ги трите средни прсти од вашата десна рака на зглобот на левата рака. За ова, поставете го показниот прст, средниот прст и прстот на срцето паралелно со линијата на зглобот, така што прстот на срцето ќе биде точно до сгибот на зглобот. Точката на акупресура што ни е потребна, се наоѓа за третиот прст, односно показниот прст. Ова е место оддалечено најмалку 3 см од сгибот на зглобот во насока на сгибот на лактот. Притискајќи на оваа област, треба да чувствувате мало вдлабнување. Сега, за да го стимулирате оваа точка, користете го палецот на вашата десна рака. Нежно ставете го палецот на ова место. Правејќи вдишување, решително притиснете на оваа точка, а за време на издишувањето, отпуштете го притискот. Повторете ја оваа активност за околу 60 секунди. Притискот треба да биде решителен, но не треба да ви предизвикува болка. Додека го вршите ова вежбање, фокусирајте се на вашето вдишување. Вдишувајте воздух споро и длабоко, а потоа издишете го исто така споро, замислувајќи како напнатоста го напушта вашето тело. Секогаш помни дека треба да го притиснете секој од овие точки за полни 60 секунди, а вежбањето да го изведувате на двете раце.
Сите овие вежби се едноставни, но ако се изведуваат редовно, можат да донесат многу благодети за вашето здравје. Помнете дека овие три точки се само основни точки на акупресура. Ако сакате да дознаете повеќе за оваа тема, потражете специализирани публикации. Акупресурата бара практика и ангажман. Вистинските користи од оваа уметност на исцелување почнуваат да се откриваат кога ја воведуваме во ритамот на нашиот живот. Се прашувате како да најдете време за практицирање на акупресура во бучавата секојдневница? Еве неколку сугестии кои може да ви помогнат да ја воведете оваа практика во ритамот на вашиот живот. Акупресурата не бара часови посветување. Дури и неколку минути дневно можат да донесат значајни благодети. Тоа може да биде моментот веднаш по будењето, кога телото се уште е опуштено по ноќниот одмор. Или може би моментот навечер, кога треба да се опуштите по денот полн со предизвици. Дали знаете дека дури и паузата за ручек на работа може да стане одличен момент за мини-сесија на акупресура? Само неколку минути се потребни за стимулирање на точките на рацете или стапалата, давајќи ви момент на одишување и опуштање. Изберете моменти кои се природни за вас и не бараат побрзување. Редовноста и систематичноста тука се клучни, но прец, помнете за трпението и љубовта кон себе. Секоја минута посветена на оваа практика е инвестиција во вашето здравје и добро расположение. Ви благодарам за вниманието. Филмот е софинансиран од Европската унија.